Фотографијата е медиум и тоа визуелен медиум. Значи тоа е визуелно кажување. Значи кажувањето е едно, доживувањето е друго. Скопје го чувствувам како свој град, како својата спална, како својата кујна, како својата дневна соба. Се ми света и се сакам. Значи ми смета во Скопје насилството врз градот, ми сметаат чудните настани, но истовремено го сакам Скопје со сите своји убавени и со сите своји слабости. Фотографијата треба да покаже она што сакам јас да го кажам на моите луѓе или на генерациите кои доаѓаат. А, кој го сака? Многу го сакаат. Кичот е имитација на среќата. А транзицијските години се години на мачење, на исчекување, на проблеми, но во тие години исто треба да живееш и да се радуваш. На некои генијалци политички помислија дека народот ќе го развеселат, што ќе фрлат во Вардар 800 милиона евра. Ги фрлија и сега имаме стиропор, сега имаме пропаднати фонтани, споменици кои веќе кородираат. Факт е, Скопје го сакаат, Скопскиот кич го сакаат луѓе кои не се спремни да прифатат реалноста. Дваести век и почетокот на 21 век, фотографијата е кралица на медиумите. Со развојот на дигиталните медиуми, сиот тој печатарски свет пропадна. Го немаме лайф магазин, го немаме пари мач, ги немаме сите оние часописи кои што живееве од убава фотографија. Значи, сега поново се вративме сами кон себе и влеговме во дигиталните медиуми. И фотографијата, како професија, се помалку постои, но фотографијата е доминантна како медиум во овој нов дигитален свет. Ја моите фотографии, како што е се и нова изложба, секогаш ги споделувам со моите пријатели или оние кои сакаат мене да ме гледаат преку интернет. Интернетот е идеално средство за ширење на фотографијата. Прашањето е проблематично. Зошто не е проблем јас да емитирам фотографијата. Ја ќе емитирам. Проблемот е дали некој сака да ја гледа. Така да таргетот се појавува и исчезнува без да можеме ние да го контролираме.